بودادا ليكن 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 حبك للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت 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 المجد أطوال الشداد أنت يا ملهم شعب أن يمر وعشت كم حققت للشعب مراد للشعب مراد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الإماتة الأذى عن الطريق صدقة. أما بعد، благодарност му припаѓа на Аллах Джелле Джелану, господарот на сите светови. Саламатот, селамот, мирот и спасот му припаѓаат на неговиот пејгамбер и миленик Мухамед саллаллаху алейхи ва саллам, кого Аллах Джелле Джелануху го направи да биде најдобар учител на човештвото до судниот ден. Дури асхабот Муавије Ибнул Хаким ќе рече за пејгамбера саллаллаху алейхи ва саллам: ма раейту муаллиман хајран катту минху, и немам видено подобар учител од пејгамбера саллаллаху алейхи ва саллам. Мир и спас врз негова фамилија, асхаби табиин и сите следбеници на овој дин кои го следат до судниот ден во добро. Пранешните генерации на исламот често пати кажувале некоја паметна реч и мудрост која треба да се запомни добро. Па тие велат: нахну фи хаджатин иле адаб актер мимма ал хаджа иле ал илм. Ние денеска имаме поголема потреба за едеб, за култура, за бонтон, отколку што имаме потреба за знаење. Ако тогаш имамо поголема потреба за култура, за едеб, од знаење, тогаш денеска секако дека има уште поголема потреба за едеб, за култура. Култура во што? Култура во сите аспекти на живот. Ако Аллах Джелле Джелалуху во Куран Азиму Шан спомнува и вели: «Уагдид мин саутик, фа инна анкара ласвати ласауту лхамир». И кога зборуваш, намали го гласот, бидејќи Аллах најпоче што го мрази е високиот глас, бидејќи тој глас е магарешки. Значи, култура и во зборување и други видови на ахлак, на едеб, кој е потребен да се најде кај муслимани. Па затоа, можеш да забележиш кај луѓето разни однесувања на некултура и недостаток на едеб, на понашање, на исламски бонтон и етика. А тоа е поглавно и од самото знаење,
i od samog ibadet. Бидејќи кога Рабијат ур-Рај беше учител и мајка му на имам Малик го пушти на незиниот син да оди да поаѓа кај него и да стекнува знаење, таа му рече: «Худ мин едебихи кабле ен техуд мин илмихи». Прво што ќе стекнеш е да стекнеш едеб, да стекнеш култура, да стекнеш етика и бонтон, а во втор ред да стекнеш и знаење. И затоа гледаме Аллах Джелле Джелалуху како не учи дури во Куран вели: «Я аллазина амену иза кила лекум тафассаху фил меджалиси фафсаху». Као врни си, и кога ќе ви се рече пуштете пат, кога ќе ви се рече тафасеху, расширете се во некоја седенка, во некој круг, да му пуштиш место на друг, вика вие пуштете му. Улемата денеска тоа го коментира и го објаснува. Кога човек патува со ауто, човекот не смеја да застане на среде пат и да го блокира пат. Човек не смеја да застане на пат и да збори со друг, а зад него коли чекат. Човек не смеја да дојде во некое место и да паркира кола каде што тој посакува. Туку мора да внимава дали неговото однесување ќе ги вознемири другите. А валлахи, човек кој лично бев кај него на темел, ово тоа е наше место. И вика оќа, кај што треба да ми се носи материјал, има наши луѓе муслимани наредено дрва. Дрва, цепени, покрај пат. И вика багерот, камионот, тракторот не може да помини. И ја одам, ги молам како човек, како инсан, и велам: «Сум одлучил да правам куќа, да фрлам темели, вашите дрва се на пат, ако може да ги потргнете некако, да ги склоните, не е твој патот, што сакаме ќе правиме. Не е твој патот, што сакаме ќе правиме». Кој? Муслимани. Вика, валлахи, рече, го гледаш оној горе, го гледам. Рече, тоа е христијанска куќа. Тоа е христијанска куќа. Имаше пред него зид, бетонски зид. Му рекол, преку по половина, скрши го и од горниот пат влегува е слободно да се правиш куќа. Кој? Христијани. Нормално, со договор, кој ќе заврши со главните работи, да му го врати зидот во првобитна состојба. Ама да му врви ни среде двор и да му го скрши зид бетонски, да носи материјал муслиман. Му дозволи кој? Христијанин. А наш муслиман, а ми муслимани денски имаме на име и на презиме и од родители, мајка и татко муслимани, имаме купови, купови, со багери, колку сакаш да носиш. Ама колку муслимани имаме саглам? Колку муслимани има саглам вистински? Е, овдека не е во прашање знаење. Овдека не е во прашање колку човек знаете. Овдека е во прашање колку имаш ти едеб. А едеб значи култура. Не е едеб исламски карактер и бонтон да човек вози на вечер во 11-12 да свирка со кола. Па било и за сабав кога иде човек. Луѓе спијат, а ти се дереш. И тоа не е бонтон. Или не е бонтон. Ако кланеш, колку кланеш, тоа е твоја работа. Ама да седиш на врата и пред врата, да праиш муавет, а некој се клања, а ти го вознемируваш, и тоа не е исламски бонтон. Мора човек да има култура, да не вознемирува. Пошто вели пејганар, салаллаху алейхи ва селем: «Мен аза муслимен фекат азани». Кој го вознемирува еден муслиман, тој мене ме вознемирува. Значи, кој ќе ме нанесе штета,
belja zlo na nekoj musliman, vika mu nanesuva zlo na pejgamber. A koji mu nanesuva voznemirua i na pejgamber, mu voznemirua na Allah. A koji go voznemirua na Allah, Allah će go frli u džehennem bez da mu trepne oko. I sve to, predstavio da je hadis imam Bejhaki od pejgamber selem držeše ders pejgamber selem. I koga nekoj čovjek zaostanuva, zadosnil i vlego od džamija i ja često pativam kako Bojan Križaj levo desno bum mlezu luđe na dramenici da dojde vo prvi od saf. I što mu reče pejgamber sallallahu alaihi wasallam na takve čovjeku? Mu reče kif, zastani i sjedni, fek avejte wa anejt, prekini više, dosta gi voznemiruješ džematlijite, dosta gi voznemiruješ klanjačite i ti što slušat. Ako ti si oslušanje ili sakaš da klanjaš prv stavu džamija, ću deš prv, a ne posljeden. Mađa, ovo ne rabati više. No, pomate, cijela nedela. Nema, cijela nedela, ne pomnim, da. Da se pomnima cijela nedela, pomnim i pak ništa. Umreli on. Kineski sam. Затоа исламскиот едеб е многу важен во сите прашања во животот. Во сите прашања. А ми е најпоче ни фали тоа едебот на исламско однесување и карактер во секоја ситуација. Прво, вели пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем во хадис, вели пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем: "Ла тузул муслимин." Немој да ги вознемирувате муслимани. И плашете се некој да ви пушти проклетство. Иттаку лаинейн. Чувајте се некој да те проколне. Рекоа, калу, кефе зали ги, ја Расулалла. Рекоа, како Божи пегамбер да не проколне? Рече, еллези ете халла фи тарики нас ау фи зиллихим. Ако некој врши нужда покрај пат, или фрла смет джубре, а луѓето тука врват, или луѓето тука се одмораат, а ти си причина да извршиш нужда, и тоа смрди, и луѓето врват, или ќе нагази, или ќе му намириса, и луѓето пуштат клетва, тебе таа клетва ќе те фати. Зошто? Бидејќи, за све има одредено каде и што треба. Не е од култура да фрлаш ти шишиња, разни дезинфективни средства во рач. После нивите пожолтеле. Ниту е култура на муслиман да муслиман работи нешто и го фрли на двор. Или пред двор, или на пат. Важно кај себе да го чисти. Ниту пак е од култура да ти поставиш цевка или водовод, го ископаш среде пат и после го ставиш, луѓето ги кршат свој коли. Се е тоа знак на култура недеб. А тоа го има само кај нас. Тоа го има како нас. А сите луѓе биле во надвор, во други места, во запад и секаде, тоа го нема никаде. И после нас, некој треба да не учи. Затоа, нашиот пегамбер Мухамед салаллаху таала алейхи ва селлем реков во хадис сахих, кој го преносим Тирмизи: "Аскалу ма якуна фи мизани л'абди јаум л'кијама л'хусну л'холук." Нај тешко на вагата на судниот ден на човекот ќе му биде неговиот добар карактер, не намазот. Не намазот. Аскалу ма якуну фи мизани л'абди јаум л'кијама л'хусну л'холук. Најтешко на вага на судниот ден, а Аллах ќе донесе вага. Ва надау мавазина л'кист јаум л'кијама, вели Аллах. И на судниот ден ќе донесам вага, вели Аллах. Зошто вага? Зошто вагата е кантар кој се мери, кој е потешко, доброто или зло? И тоа ќе се мери. Кој е потешко? Е, најтешко на вага на судни ден е твојот понашање. Твојот карактер, твојот бонтон и култура. Не е култура, валлахи, илјада пати ја кажам. Во секое место има начин на однесување.
Во секое место. И тоа ми го знаеме, сите знаат. Дојдеш во джамија, здрав, прав, млад и се потрош како хотел промаја. Илјада пати кажано. Илјада пати кажано, влегуваш, излегуваш, влегуваш со бисмилла, со име на Алла, не со име на шејтан, да галамиш, да вознемируваш, да праиш. Врева. Исламски едеп и култура, за која пејгамбер саллалаху алейхи ве селем посебно инсистирал, посебно иницирал и потикнувал и поучувал. И рекол, ел истидану салата. Верникот мора да бара изин, која сака некаде доди да влезе. За влегување во туѓа куќа. Човек треба да побара изин. А дури Аллах джелле джелану вели, يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا أو فرنسي кога ќодите во туѓи куќи немој да влегувате се додека не побарате дозвола во тестанису тестанису улемата вели додека претходно не се најавиш فإذا قيل لكم ارجعوا فرجعوا ако ви речат нема прием врати се, врати се. Нема да се лутиш. Пошто не знаеш во каква состојба фамилијата. Дали се спремни да те примат во нивниот дом. Па затоа култура на муслимане, која сака доди некаде, предходно се јави на телефон, да закаже или да најави дека ќе дојде. Зошто? Дозвола. Вели пејгамбер саллаллаху алейхи ве селлем, не е култура кога чекаш пред некоја врата да застанеш со лице кон врата. Валакин шеррику агарибу. Туку со лице малце застане лево или десно, источно и западно. Зошто? Кога ќе се отвори врата, да не видиш во таа куќа нешто што не е пожелно. Култура на изин. Пренесува имам Бејхаки, дека дојде ден човек кај пегам селем. И му рече, ја Расул Аллах, е астаазину ала умми. Човек дојде кај пегам селем. Му рече, Боже пегамбере, дали да барам дозвола да влезам кај мајка. Мајка ми е во соба. Јас сум од надвор. И дали треба да тропнам, да чукнам или како било, да побарам изин, дозвола да влезам кај мајка ми. И пејам се, наам, муше, да. Тој пак, втор пат. Дали мора да барам изин да влезам кај мајка? Да. Еднаш, два пат, три пати. Муше, пегамер, да. Муше, па Боже, пегамер, мајка ми е. И му вели пегамбер саллем, е тухиббу ан тараха ва хи арија. Дали посакуваш да влезеш и да најдеш мајка ти гола? Не. Тогаш за тоа изин. И кај мајка, и кај мајка изин. А камо ли некаде другде, на друго место? Дури вели пегамбер саллем, ако некој застане на твоја врата и преку процевка од врата гледа, надгледува или влегува со глава, ја пика да влезе внатре и да гледа, и ти го очораиш, го удриш по око му, го ослепеш, немаш греф. Немаш греф. Зошто? Значи, нема никој право на твоја собственост, во твојот дом да назира. А вели мудриот Лукман, кој не бил пегамбер, меѓутоа, неговото име Аллах го забележил во Куран и дал сура Лукман. А улемата вели, не бил пегамбер. Меѓутоа бил евлија, бил побожен и голем верник и човек. Лукман алейхиселам, или мудриот Лукман, рекол, и да кунте, кога ќе се најдеш во куќата на другиот, кога ќе ојш во некоја куќа, која не е твоја, која не ти е твоја собственост, чувај ги очите. Неко ќе одиш во некоја куќа или си мајстор во некоја куќа. Дали било си мајстор или одиш во зијарет на некоја куќа. И ти вели домаќинот, седни тука и ти седиш. Ти седиш на друга страна. Тоа не е едеп, тоа не е култура. Тој ти вели седни, а ти цело време со твојот поглед се вртиш голе доле, снимаш како камера. Тоа не е култура. Тоа не е исламски ахлак. Ниту е ахлак кој ќе работиш во некоја куќа да се пулиш лево десно. Треба да се пулиш, да гледаш пред себе во твојата работа. Тоа е едеп, тоа е култура. И тоа без да те учи некој, и без да читаш,
I bez da ni rekao Lukman, mudriot, treba da budemo svjesni. Veli Lukman, mudriot, ako ga si soluđe to, toga čuvaj go svoj jazik. Koga si soluđe, čuvaj go svoj jazik. Prvo razmisli pa kaži. Da li to je zbor što će kažeš, ima mjesto ili nema mjesto. Ako ga si u namaz, toga čuvaj go tvoje to srce. Koga si u namaz, čuvaj go srce to. Zašto? Deši na srce to pripađa na Allah Đelešanu. A to znači koncentracijata i fokusiranosta na ibadet sprema Allah Đelešanu. Gumalim Allah Đelešanu da nokiti su ahlak, su kultura, su ede, osasina Muhammed, valali, osak, ežmenu.